Европската унија деновиве испраќа 30 граничари кои ќе патрулираат на северната граница од земјава заедно со грчките полицајци. Во Грција во моментов има околу 65.000 бегалци, додека во Турција нивниот број изнесува 3 милиони. Доколку Анкара не го почитува договорот меѓу Турција и Унијата за бегалците, постои ризик Грција повторно да биде преплавена со луѓе кои ќе сакаат да стигнат до Северна Европа. Договорот кој Турција го постигна со Унијата беше дециден. До крајот на 2016 година да се исплати сума на пари која на Турција ќе овозможи да помогне на бегалците кои се на нејзина територија, да им обезбеди соодветни услови. Ова е само дел од договорот кој што Турција го постигна со Унијата, но од договорот за сега нема ништо, па оттаму истребувањата на Унијата. Од Унијата алармираат дека подолго време на границата со Македонија се забележува зголемување на бројот на бегалците и мигрантите. Денеска веста се рашири и по грчките медиуми кои нагласуваат дека од суштинско значење е имплементацијата на одлуката на Фронтекс, донесена на крајот од минатата година. Тие информираат дека првите странски граничари веќе се наоѓаат на северната грчка граница. Меѓу нив има и германски официри со кучиња, а други 10 Германци се очекуваат да пристигнат во наредните неколку денови.